Со препознатлив ритам и музика, преку танц, а во знак на денот на радоста Едерлези или Ѓурѓовден, на 7 јули во Центар на културата Ацо Шопов во Штип, во кореографија на Игор Киров и Бојан Мицев, ќе се одржи танцовата претстава Ајде. Што раскажува оваа претстава и која е целта на истата? Ајде преку препознатлив ритам на музика и танц ја раскажува настварената љубов на доминантната патриархална средина и ја оживува ромската музика и фолклор на сцената. Претставата има за цел да ја подигне свеста на вредноста на животот, личната слобода и општествените норми во современиот контекст. Освен приказната, што друго беше повод за една ваква претстава? Генерално, идејата за оваа претстава беше да се даде можност на новите млади генерации на современи танчари во Македонија, кои што, за жал, општеството не ја овозможува работа после завршување на своите студии, да се запознаат со професионалниот начин на функционирање, како и на кој начин се гради една претстава, како и на кој начин треба да функционираат. И затоа со мојот колега Бојан Мицев се потрудивме да им пружиме една прилика да публиката ги види во едно ново светло, да го препознае нивниот талент.